Crede vivo. Али има 2,5 години и не може да свати зошто неговата мајка плаче. Сулците не се поради тоа што, освен мекици, не е во можност да подготви друга храна на своите деца. Шпорет немаат, а млекото за девојчето го подгрева на грелка. Смуја звета, пршкруј се са кечешт, пр муј курмалип ни се не смуј мјаван. Те пр кеч. Кан додан че веш ме чат педла, тан дитан е кам бајт, че тан дитан сам кам мојт ме хонгр, ма калип се им таш е ламајар, че е ка по дикуј на јашт, ама куме е моран. Матије, која има 2 деца, раскажа за случајот кога малата Ајла била болна, а таа немала можност да ја однесе на лекар. Че ја кон шум кечку, ме фри морје, че чатин толку мкаро, е се некам пас шу. Грижите на ова семејство не завршуваат тука. Живеат во скопската населба Серава. Иако куќата е голема, сепак користат само една соба. Постои опасност да остане под отворено небо, бидејќи веќе 3 месеци не ја платили киријата. Кур пунан, таа ше да парзит. Ја дал ми кур спунан. Ега зашти најкам на зорин, ја ме дал, ја схае. Еда и пели пак и не вед, по кур скам куме пагуј, шкат бај. Иако е доцна, сопругот на Мети е излегол да бара работа. Честопати работи за дневница од само 200 денари. Ова семејство не добива социјална помош, а за киријата секој месец мора да одвојат 130 евра. Поради тоа, бараат помош од хуманите луѓе.